Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, во кое денеска, при крајот на оваа работна седмица, ќе разговараме за нешто кое, кога ја се обидував да ја смислам темата која денеска ќе стои долу на Кайронот во однос на објаснувањето, сватив дека е многу важно да се нагласи дека учењето дополнителни вештини во животот може да ви придонесе многу попродуктивен живот. Да, и со оглед на тоа дека ние сме за животот, нели, во емисијава, секогаш опаќаме теми кои секако би ви дале многу поквалитетен, попродуктивен или кој да е странски збор објаснување на животот. Денеска во моето студио се чувствувам вака спонтано и поопуштено со оглед на тоа дека и гостите ми се такви. Ќе зборуваме заедно со Дејан Џолев, кој е основач и собственик на Џолев и уметностите, и веднаш до него Иван Дургутовски, графички дизајнер и ментор во Џолев и уметностите, на кој им посакувам добре дојде. Здраво, добро најде. Како сте? Добро. Секогаш се обидувам да предпоставам кој од двајцата гости прв ќе ми рече здраво или добре дојде, бидејќи секогаш на двајца гости им се обраќам истовремено и добро е, овој пат добро сум предпоставил. Дека Иван, дека Јас сум посрамежливиот изгледа. Па да. Таман. Ама нема врска. Значи, важно е да им објасниме на гледачите за тоа зошто е создадено Џолев и уметностите, и токму темата, и како што ја нагласив на гледачите, ќе им биде значени доколку имаат интерес во целата оваа приказна наречена Џолев и уметностите. Епа, кога сме веќе ке идеите, тоа и прво и ќе те прашам, ако дозволи Иван, тебе да ти се обратам прво. Може на ти да ви се обраќам, така не е проблем. Абсолютно. Зошто создадовте ваков уметнички центар, Дејан? Всушност, центарот се создаде сам, не го создадовме ние. Се започна со еден курс по фотографија, или практично јас кога имав една транзиција помеѓу работна позиција во маркетинг сектор неколку години, сватив дека може би таа етапа треба конечно да ја завршам и да се вратам од таму каде што потекнувам или каде што, нели, од уметноста. Се запишав повторно на студии, продолжив со филмска режија на факултетот за драмски уметности и некако сватив дека мора да најдам ново работно место и тоа да биде во сабота, затоа што од понеделник до петок ќе треба да одам, нели, на настава и повторно да бидам студент. Сакав да се бавам со едукација, сакав да се бавам со уметност, сакав да бидам обкружен со креативни луѓе и сватив дека тоа треба најверојатно да биде некој курс по фотографија. Све започна од курсот по фотографија, а подоцна, како што кажав, центарот сам почна да се надополнува со нови идеи, со нови програми, и еве денес имаме 7 програми и постоиме веќе 4 година. Машала, да сте живи и здрави, да ви се множат годините. Иван, кога се придружи ти во делот на уметностите кај Џолев? Сега се придружи, практично, значи, така? Да, па тоа беше некој си разговор кој го имавме пред месец дена чином. Така. Да, онака, мислам, ние сме и колеги од факултет и се познаваме подолго време. Заедно одлучивме дека ова ќе биде, онака, добар спој на мојата, како да кажам, моето искуство во таа работа и неговото исто. Така да мислам дека ќе сме ултрапродуктивни. Џолев спомена, да, по природно некако ми доаѓа по презимето да ти се обраќам. Веројатно така и почесто ти се обраќаат луѓето, од колку Дејан, или? Па уште имаше една во средно, седам до ученикот, нели, до соученикот, и ги чита писмените. Владимир, тројка, Иван, четворка, Марија, петка. И се викам, се слушай, Џолев, кај кажа. Џолев, кец. И така, значи Џолев, да. Природно доаѓа. Природно доаѓа по презимето. Бидејќи спомена 7 програми, за какви програми станува збор? Ајде да почнеме со ред испрашувањето, да се почне. Имиња, колега, имиња. Испитање го Џолев. Да, моментално се 7 активни програми кои ќе ги реализираме овој семестар. Инаку центарот има и други програми кои моментално се, да речеме, некаква пауза или ќе стартуваат во друг дел. Но моментално продолжени се 7 програми, меѓу кои, нели, тука како структура се поставени на курс, обуки, работилници и предавања. Курсевите ни се наменети за луѓе што сакаат ново хоби, што сакаат забава, што навлегле веќе во некоја материја, па им треба повеќе искуство или мотивација кон тоа, или друштво, нели, од тој тип на уметност.
Обуките се за луѓе кои веќе се навлезени подлабоко, или се студенти, или се завршени студенти, или сакаат да студираат нели некаков некој тип на или медиум уметнички. Работилниците и предавањата ни се во помал формат, ако овие курсевите и обуките ни се 3 или 4 месечни, овие се само во помал формат или траат 1 месец или 2 месеци, повторно ќе кажам во зависност од за која програма станува збор. Накратко, тука е обуката за филм, добро, обуката за филмски актер, обуката за моден дизайн, курсот за фотографија, курсот за постпродукција на фотографија, каде ментор е Иван Дургутовски, работилницата за креативно пишување, предавањето по психологија, курсот по цртање и сликање. Ама како да не се седум? Курсот по цртање и сликање е заедничка програма. А, така, добро. Да, затоа што тоа е некако систем, ми делува како повеќе. Да. Курсот по цртање и сликање, практично секогаш основата е цртачка, па подоцна се влегува во оној сликарски дел. Добро. Предпоставувам дека си имате простори каде што се одвива сето ова и верувам дека секој од програмите си има различно време трајање врз основа на потребите на тоа колку треба време за да се завлезе во материјата. Така, пократките предавањата и работилниците ни се за време на работната недела, токму поради тој временски нели интервал што е потребен да се одржат тие часови, за разлика од курсевите и обуките кои ни се за време на викенд, сабота и недела, од наутро до доцна навечер нашиот простор е активен. Независно дали тоа е обуката по моден дизайн, дали тоа е обуката за филмски актер или курсот по фотографија. Генерално се вклучени викендашки ги тераме од причина што имаме многу луѓе кои доаѓаат и надвор од Скопје, за да им овозможиме нели на нив полесна комуникација, да дојдат во Скопје, да присуствуваат на програмата нели да имат време да се приберат дома. Иван, пред малку гледачите, бидејќи ги гледаат овие фотографии кои што ни ги донесе Джолев, има можност да го видат рекламниот материјал за курсот по постпродукција. Добре. И со оглед на тоа дека остава најголем впечаток во однос на живоста на боите во стилот на Енди Ворхол, ме интересира што представува постпродукција на фотографија. Постпродукција. Значи, постпродукцијата е всушност оној финален процес на обработка на една фотографија. Значи, на една снимена фотографија, ние после мора технички да ја приспособиме за тоа добро да изгледа, без разлика дали се работи за телевизија, за печатени медиуми, значи за било која намена, дали ке е тоа за изложба. Со тоа што постпродукцијата практично гради таа атмосфера која гледачот ја доживува во една фотографија. Значи, тоа е диригент практично. Ти на крајот на самото уредување даваш визуелни насоки на восприемачот како тој да доживее таа фотографија. Отприлика тоа би било тоа. Тоа значи дека нашето лаичко фотографирање во ситуацијата и одма тоа ставање на Facebook, во суштина треба вие не го правите тоа така, туку си седнувате, си правите постпродукција, си ја обработувате, па потоа гледаме финален производ. Многу работа. Да, значи тука е постпродукцијата е во теста врска и со фотомонтажата, така да можеме да си ставаме нешто плюс во чинијата, тоа секако ако фотографирам храна. Тоа секако ќе те прашував дали постои разлика меѓу фотомонтажа и постпродукција. Или пак едното е под другото, или се врзани, или се разделни? Па разделни, не се баш разделни, пошто зависи како... Значи, фотомонтажата практично спаѓа под делот на постпродукција. Значи, тоа е постпродуцирање на една фотографија, само што имаме една, да кажам, класична постпродукција, каде што се работи на уредување на техничките аспекти на фотографијата, светло, бои и такви работи. Од друга страна имаме фотомонтажата, каде што веќе правиме комбинација од две или повеќе фотографии. Чи во зависност од намена и потреба. Добро. Да. Ке одиме со рекламите сега, па ке се вратиме во студиото, ке разговараме уште. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид.
Најмокната заштита се има нова свежина. 8 нови билки со докажани својства. Жалпија со регенеративно дејство. Еукалиптус се справува со микробите. Лутонане за дополнителна свежина по чекањето на забега. Добро познатата лакалута актив формула доби 8 нови активни состојби, кои докажано го подобруваат решението за здрава наследка. Лакалут, ди експертен. Во денешното издание на 24 за животот разговараме за тоа дека дополнителни вештини кои може да ги научите во текот на животот, да одите на некаква обука, на некаков курс, на некаква програма, може вистина, и тоа ви го кажувам од искуство, да ви придонесат за многу поквалитетен и попродуктивен живот. А и никогаш не знаете, може би ќе си ја промените и професијата, затоа што ќе откриете свој талент. Има ли такви случаи, Джолев, да познаваш човек кој што отишол на курс, ете така да си го пополни времето? И пресврт во живот, што би рекол човек, транзиција му се случува во живото. Многу дипломатски, абсолютно. Да. Многу од моја страна позитивни примери, предпоставувам од страна на родителите. Да, имало луѓе кои дошле на курс по фотографија да се забавуваат и да научат нешто повеќе да го користат фотоапаратот. И ништо повеќе. Биле убедени во тоа. За 6 месеци по завршувањето на курсот, они веќе имаат 2 самостојни изложби. Нели, со продадени фотографски дела. Тоа е еден од примерите, или примерот на Леон Ристов, кој неговото акторско искуство практично започна на обуката за филмски актери, подоцна заедно на некој начин го следавме кастингот кај филмот на Теона Митевска, и он денеска практично веќе одигра главната улога и одвеја чекаме премиерата, нели, на филмот. Секако се случуваат пресвртници, сега, нели, да не ги набројувам сите тие позитивни примери кои ги имаме во нашиот центар. Добро, на тоа ми се надоврзува прашањето за тоа која е главната корист која што човек може да има од вакви програми, например. Зошто сте вие различни од другите? Различни сме од другите затоа што и самата филозофија на центарот е секогаш да има завршен производ. Ако еден моден дизајнер посетува обука по моден дизајн, мојата филозофија е дека тој мора да представи завршен производ, да создаде. И тоа да го представи, или во овој случај, обуката по моден дизајн завршува со реализација на нивните модни илустрации, каде што физички ги реализираме, постојат, и тие ги промовираме на модната недела во Скопје. Значи, они веќе и медиумски се промовирани, и промовирани се на сцената. А дополнително, по одржувањето на модната недела, сето тоа оди на онлайн продажба, каде што имаат и можност да заработат. Или обуката за филмски актер, каде што сите учесници работат на филм. Снимаме филм, и тој филм подоцна има премиера. Затоа мислам дека сме поразлични од оние класични следење на некаква настава од типот на курсеви и така натаму. Ние секогаш инсистираме да имаме завршен производ. Од друга страна, и самиот амбиент кој го создаваме, и начинот е нестандарден формат. Надвор од сите школски правила. Практично, кога го формиравме и самиот центар, ние размислувавме, појдовната точка ни беше што највеќе ни сметаше во нашето образование официјално. Секако почнавме од таму, но секако подоцна навлеговме и во некои поконкретни терминологии поставени од европските системи образовни, каде што поставивме еден тотално неформален систем, или, ако кажам сега, може би вулгарно ќе звучи, ние преку забава учиме, се забавуваме, и ние не сваќаме кога сме создале вистински уметнички производ. И би додал, ние сме уметнички центар, за уметноста се работи. Така е, за уметничките работи. Уметничките работи, да. Иван, кажи ми, кај во твојата програма, добро, каков завршен производ би имало? Исто изложба? Абсолютно, на постпродуцирани, да, фотографии? Да, постпродуцирани фотографии, видоизменети. Мислам дека голем дел нема да ги препознаете на крајот, барем визуелно, самите автори. Значи, би требало да се работи на некоја си тематска изложба, која е како завршен продукт. Покрај програмата која трае 10 недели, значи... Добро. Да. Бајкол месеца тоа би му дошло, така да? Отприлика, да. И тука се бројува плюс периодот за припрема за изложба и самата изложба, значи.
Така да, мислам дека самата тема ќе се роди во самиот работен процес. Јас треба прво да се запознам со тие со кои работам, да ги видим енергиите, како функционираме, па од тука и ќе произлезе и самата тема која би се ставила. Кој може да учествува во твојата програма? Сите. Дали, можеш, не знам, ти... дали можам? Апсолутно. А следно сакав тоа да прашам, ама ме претрка. А не, дали треба човек да има, не знам, познавање од фотографија, дали треба да имам претходно курс за фотографија, па да доаѓам кај тебе на дополнителен курс или? Искрено, во мојата програма конкретно може да учествува, значи било кои креативни ентузијасти, фотографи, да, пожелно е да имаат некое си базично познавање од фотографија, пошто тоа ќе им олесни нив во одредени работи, но мислам дека што се однесува на техничкиот аспект, мислам дека може да се пријава, значи чисто онака ентузијасти кои се така сака да се креативни и може да го реализираат апсолутно, барем во оваа програма. Кажи ми, кој се е во тимот на уметничкиот центар? Еве, тебе те гледаме тука. Ти си на курсот по фотографија. Така, јас сум, значи, Иван ментор. Иван го гледаме тука на курсот по постпродукција на фотографија. Други? Тука е Маја Кикириткова. Добро. Како ментор на... Маја не откачи за денеска за гостување, ама ќе си ја викнам во друга емисија. Нема така лесно да ми избегаш. Да, како што кажа, веќе Маја е ментор на обуката за моден дизайн, Ана Јакимска на обуката за филм и филмски актер, професор од Стефан Сидовски на предавањето по психологија, кој пропуштив Мелена Пренджова на работилницата за стилски вежби за пишување, но јас секако тука би додал дека сите тие програми се вклучени и дополнителни предавачи, гости. Да речеме, обуката по моден дизайн, тука е професорот Никола Булевски Буле со свој предавачки дел, професорката Јана Манева Чуповска, модниот дизајнер Ирина Тошева, во делот, да речеме, на фотографија повторно имаме една елита кои работат, нели, на фотографија, или исто така, истото го имаме и на обуката на филмски актер, каде што е професорката Синоличка Трпкова од факултетот за драмски уметности. Така да, покрај тој менторски дел, позади сето тоа стои голема поддршка од дополнителни предавачи, или ако станува збор, нели, за курсот по фотографија, да, фотомодели и така натаму. Така, во моментот гледачите имаат можност да погледнат дел од фотографиите кои ни ги донесе пред емисијата. Ова ви се делови за фотографијата или подготовки некакви? Да, ова е... Или различна компилација имаш на... Па конкретно ова е се моментално фотографија од курсот по фотографија и постпродукција на фотографија. А така, добро. Предавања по психологија. Значи, ајде да речеме, например, делот со фотографијата, со обуката за филмски актер, постпродукција, моден дизајн, тоа ми се некако вештини кои што човек може да ги научи, би се интересен. Но оно што ми е интересно е тоа што имате дополнително во центарот вкомпонирано и часови за стилско пишување и за психологија. Од каде ви дојде идејата да вметнете и, мислам, и тоа се уметности, точно, но од каде ви дојде идејата да вметнете едни такви предавања, обуки, часови кои што мене не ми се врзуваат толку со техничкиве обуки? Па јас би потенцирал дека не се работи по друга страна за технички обуки, се работи апсолутно за креативен дел. Се надевам Иван ќе спомне околу постпродукцијата на... Да, за што конкретно се работи. Со многу големо внимание го размислува зборот технички, ама друг збор не ми дојде во главата предходно. Се извинувам, лабом. Се искарахме во живо. Добро, научени се моите гледачи. Психологијата, филозофијата, естетиката, тие се науки кои се близки на уметноста. Практично естетиката и психологијата се двете науки кои ги спојува сите уметности. Во фотографијата има естетика и психологија. Во филмот има психологија и естетика. Тоа се единствените две точки. Сега ние како уметнички центар мораме да се држиме до нив. Мораме да дискутираме за естетиката, психологијата и филозофијата. А конкретно за работилницата за стилски вежби за пишување, секако како дел од литературата, која е исто така, нели, една од тие 7 плюс 1 уметности.
Кога веќе ја спомнавме работилницата, јас би додал дека завршниот производ, па таму што го имаме, е сите тие техники кои ќе се изучуваат на часовите и сите тие дела кои ќе се создадат на часовите, на крајот ги објавуваме во заеднички зборник или конкретно правиме промоција на таа книга. Сите што ќе посетуваат, сите што ќе ја посетуваат работилницата, на крај ќе имаат промоција или на собствената книга или на тоа што го обработувале на часовите заедно со Елена Пренџева. Добро. Објасни се, молим те, бидејќи се што ме искаш. Јас имам кратко излагање, сега се извинувам. Да. Да, значи, како што ја начна таа тема Дејан, не се работи, да, техничкиот дел е неизбежен во било која работа, особено во постпродукцијата, значи, без техничкиот дел не се оди никаде. Но, за да го заживееме ние она што сме го замислиле, мора да имаме еден малце поинаков пристав, значи, треба да се внимава на многу други фактори, почувајќи од естетиката, значи, како што ја спомна Дејан, како ја кажам, чувството кое треба да го наметнеме ние, кај гледачот, се крие токму тука, значи, во тој нетехничкиот дел. Тука е таа примарна разлика. Значи, ако сакаш да биде, ајде, јас и ти сме техничари, така? Добро. Да, работиме во фабрика за дрво, правиме двајцата масички. Добро. Да, и ти ке научиш да направиш масичка. Ама товата нема да биде ергономска, товата нема да биде мат финиш или било што што ќе привлече внимание. Добре. Од друга страна. Значи естетиката е клучна во цела работа. Плюс да, генерално мојата работа е на компјутер, но не се стигнува така лесно тој компјутер, значи во скоп на самата програма ќе има многу поинтерактивен пристап, ќе има еден тон на дискусии, ќе има многу мануелна работа, значи ќе почуваме од скица за да стигнеме до реализација, за така да се разглоби цела една таа работа, да видиме од каде до каде сме стигнале и кои се сите создавни делови на тоа. Така. Тоа е едно и... Одлично. Така? Да, вклучувајќи ги сите тие... Глеш што убаво се излезе од муабетот. Вклучувајќи ги сите тука тие креативни делови, како што е, не знам, теорија на боја или филозофија на убавото или так, визуални комуникации. Значи, во делот за постпродукција мора ние тие работи да ги познаваме за да можеме да обработиме на фотографија. Токму не затоа, е само оној технички да, дел, нели, на компјутер. Абсолютно. Токму затоа и убаво што излезе муабетот, токму затоа е важно да, затоа реков, попродуктивен, поквалитетен живот може да ви донесат ваквите вештини, за да се развие креативност, бидејќи вие реално можете да научите за техничкиот аспект и сами дома да си научите или некој да ви помогне, но креативниот аспект некој треба да го пробуди. Треба да се отворат тие чакри. Да, дефинитивно. Што и да се. Така е, се согласувам, сетила. Па, да. Ајде така ќе гледаме на работите. Добро. Во однос на центарот, имаме уште малку време, ќе се дообјасниме. Значи, кога, како сте временски, не знам сега, ако ми текне мене денес, ке ве се инспирирав од емисијава и сега сакам да се запишам на некоја од обуките, например, кога можам да го направам тоа? Имате почнати ви се, не ви се почнати? Завршувате... Сите програми започнуваат текот веќе на идната недела. Пријавувањето е едноставно, доволно е само да се посети нашиот веб djolev.com, Djolev, добро. Или нашиот фан пејдж Djolev. Тоа ме интересира, многу сте ми старомодни со веб страницата. Да, дефинитивно на фан пејджот е целата комуникација. Djolev и уметностите на Facebook. На кирилица или латиница? На кирилица. Тоа е многу важно. Да, да. На кирилица, Djolev и уметностите, и таму буквално може да ги најдат сите програми во форма на брошурка, каде што е многу детално објаснето за описот на програмата, кои све предавачи вклучуваат, што е целта на програмата, начинот на одржување, цената на истата. И секако и тоа што сме го правеле во овие 4 години, фотографии, галерии и така натаму. Добро, кога почнува твојот курс? Мојот курс почнува на 29 октомври. Да. Значи, отворен повик. Така. Да. Добро. Да, доволно да не те фактурирам после емисија. Кој курс се ви почнуваат сега периодов? Курсот по фотографија и обуката за филмски актер. Добро. Почнуваат оваа недела.
Идната недела веќе започна обуката за моден дизајн и подоцна се редат предавањата по психологија со професорот Сидо, работилницата за запишување, курсот по цртање и сликање и курсот по постпродукција на фотографија со Иван. Многу ми е интересно, тоа го забележав и во постерите кои што ги имаше ти донесено да ги видат и гледачите, и во текот на зборувањето. Се користиш со изрази од типот на курсот, обуката, работилницата, предавањата. Добро, предавањата ќе ги тргнем на страна, но курс, обука, работилница. Зошто ги имате раздвоено? Така, па како што и спомнавме на кратко во самиот вовет, курсевите ни се наменети за луѓе кои сакаат дополнителна, можеби забава, ново хоби. Добре. Или нели да навлезат нешто поконкретно околу таа во тој уметнички медиум. Добре. За разлика од обуките каде што се веќе наменети за луѓе кои се насочуваат или веќе се насочени кон некоја конкретна уметност. Дали се станува збор за студенти или сакаат да студираат во иднина или се завршени во таа насока, да речеме обуката по моден дизајн. Имаме луѓе кои се дипломирани студенти по мода, но ете, гледаат можност за промоција преку самата обука. Луѓе кои студираат моден дизајн и луѓе кои, еве, токму утрово пред емисијата се зачели една девојка која е четврта година средно и сака да студира моден дизајн. Значи подготовка практично да так, стига. Да, да. Вие да. На обуките сте веројатно построгите. Вие на курсевите сте по... Па, по знаеш ли за тоа? На курсот е на момент кога се бараш, си стражуваш. Значи, треба да се опипаат некои работи. Кога веќе знаеме ние дека да, јас ова го сакам, тогаш е време за обука. Да, и тогаш преминуваш кај строгите ментори. Тогаш е, да. Тие што сега сум без униформа, на цигара надвор и на кафе. Да. Добро, дечки, ако имате нешто да кажете, кажете сега или молчате до следното гостување, а да споделите со гледачите, бидејќи јас веќе сум на крајот со моите прашања. Или само сакате да ги поздравите, не знам. Да си се поздравиме меѓусебно. Да го разбудам креативниот аспект на вашето гостување. Техничките податоци ги оставихме на страна, сега креативниот дел. Што ме гледаш, Джолев? Одјави се. Кажи ми, имате ли веќе интерес и која е возрастната граница? Да, тоа ми беше исто прашање што сакам да го поставам. Не би сакал да ја заплашам публиката, но 90% од обуките кои веќе се во продажба се продадени. Некои од истите веќе ги формираме и трета група, како што се предавањата по психологија. Мешало, да, во тој дел сме супер задоволни како тече целата кампања, да ја наречам. Добро. Во реч. Да, сосема сме задоволни од целиот процес како тече и не можам да се сетам на следното прашање. Што ме за возрастната граница на луѓе кои што се пријавуваат практично, дали ви се најчесто млади или имате повозрастни млади или имате повозрастни... Или... Имаме широк возрастна, диапазон, да, на... абсолютно. Може би во делот на курсевите имаме многу поширока, за разлика од делот во обуките, каде што е по конкретна целната група. Так. Каде што имаме или строго само тинејджери, или имаме многу повозрастни. Али курсевите генерално ги имаме од 13 години па се до, нели, оние повозрастни години, сега да не ги... Тука мора политички коректни да сме во начинот на изразување. Но, да. Но сме имале и оние највозрастните. Так. Што е супер микс на генерации, каде што ќе видиш еден производ од 13 годишно дете и каде што ќе видиш еден ист производ, истата тема од еден 60 годишен човек. Одлично, тоа ми се допаѓа. Јазот на генерациите практично да се скрши тука и да се прикаже. Добро, Иван, ке додаваш нешто или не? Не. Добре. Само едно, дека сите ше учествуваат, имале по еднаш 13 во животот, така да... Тоа е да. Битно е да си имал 13 години. Дечки, јас многу ви благодарам за гостувањето и ви посакувам успех. Фала. Се гледаме. Се гледаме. Следно со Маја ке се договориме. Втор пат е, не за друго, да се знаеш. Еве, јавно ти кажувам. Почитувани гледачи, јас вам ви благодарам за гостувањето. Па добро, ми гостувате вие и преку вашите телевизори во студиото тука. Ви благодарам за вниманието кое што го дадовте при следењето и се надевам дека може би поттикнавме малечок дел кај вас да, ако ништо друго, разбудите интерес и да прочепкате на интернет, па што ќе ви привлече најмногу внимание,
тоа и впрочем да си одберете во животот како дополнителна вештина. Не секогаш може да значи дека ќе биде дополнителна, туку може од дополнителна да стане и примарна, а примери има многу такви. Пријатно.